Повелете. Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, денеска македонската демократија имаше мирен, достоинствен, европски изборен ден. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија им благодари и честита на сите граѓани кои денеска учествуваа на овие избори и дадоа свој придонес да имаме успешен демократски ден. Им честитаме на институциите исто така кои спроведоа уште едни фер, слободни и демократски избори, како што и доликува на една модерна демократска држава членка на НАТО и аспирант за членство во Европската Унија. Позитивната атмосфера која течеше низ целата кампања, денеска беше заокружена со мирен изборен ден. Беа забележани неколку изолирани помали отстапувања, по кои веднаш се постапуваше од страна на институциите. Денеска ние бевме сведоци на предизвиците кои се јавија со гласањето со отпечаток на прст. И тоа е нешто на што беше очекувано, односно укажувано во претходниот период. Но гласањето со отпечаток од прст беше услов на ВМРО-ДПМНЕ за да гласаат за изборниот законик и ние како Демократска партија го прифативме тоа за да изборните резултати бидат уште повеќе кредибилни и да нема простор никој да ги оспорува и да има алиби за било што. Во нашиот компјутерски аналитички центар веќе започнува обработката на првичните податоци кои ги добиваме од општинските изборни штабови. Првичните трендови укажуваат дека СДСМ и коалицијата „Најдоброто за мојата општина“ ќе забележат уште една сигурна победа. Откако ќе добиеме први заокружени податоци, следува нова пресконференција на која што ќе бидат презентирани и првичните резултати. За крај, како генерален секретар и шеф на Централниот изборен штаб, упатувам голема благодарност до сите членови, активисти, поддржувачи и граѓани кои што денеска дадоа поддршка за најдоброто, најдобрата програма и кандидати и кои дадоа поддршка да продолжи развојот на општините и напредокот на државата. Благодарам.